Почитувани медиуми. Христијан Мицкоски си мислел дека МВР е МВР ВМРО, па се јавувал во внатрешна контрола да врши притисок за случајот Теретана. За Мицкоски сосема е нормално да крене телефон и да врши притисок врз полицијата за побрзо да се затвори неговиот случај со Теретаната. Дури и Наќе Чулев, под притисок на својот шеф Мицкоски, побрза да го одбрани со незрела изјава дека припадниците на МВР не носеле ракавици, туку, замислете, кажа дека тоа е отсјај од светлото. Целата јавност ја виде снимката среде најголемата здравствена криза. Граѓаните видоа како Мицкоски си влегува во празна теретана, придружуван од командантот на единицата Тигар и уште еден полициски службеник. Ништо не е променето во ВМРО-ДПМНЕ. Неодговорното однесување на Мицкоски е дел од истата режимска матрица на оваа партија. Единствена цел е да ги заробат институциите и да ги злоупотребуваат за партиски и лични цели, на истиот начин како што тоа го правеа 11 години под менторство на Никола Груевски. Мицкоски треба да знае, времето на привилегирани, на затворење на случаите со притисоци по телефон, заврши. Истрагата на МВР е во тек и продолжува. Истрагата ќе утврди дали Мицкоски вежбал во време кога на сила се забраните против коронавирусот и кога затворени се ваквите објекти и дали има одговорност. Сепак, ќе остане запаметено дека за време на најголемата здравствена криза, Христијан Мицкоски се однесуваше крајно неодговорно, несериозно и незрело. Благодарам.